Видели бе, Јецо, каква енергија има меѓу овој Бредли и Леди Гага? Некако е птен, као да се сакат, а? Деве, Ацо, па и ти кога не си видел вака никој, мислам, клики од Силви Бенд какви се. Шо, види ги Силви и Владко. Гли. Српски. Ај, па ти и ние сме вакви студио која влагаме публику, све ти верува. Ај, тоа шо викаш. Може и за нас мисла така. Пуштај шпица!